Злаки. Кравче мое млекодавно. Сега ќе ти раскажам една многу убава приказна за добра ноќ. Или кошмарна ноќ, сега зависи како ќе ја сфатиш. Па види бе, Златки, кошмарите се сега нормални, секаква сличност со вистинските кошмари е сосема случајна, Златки. Еве ја приказната, начули ги ушите, напрчи ги роговите. Си беше, Златки, еднаш една мала земја која ја вика Република Северна Вркоебина. Прво беше нормална земја, па и направија војна, па после тоа дојде режим, па хибриден режим, па сега е џамити, нели, демократија со недостатоци. Знаеш како ти е таа демократија? Мека неолиберална диктатура. Шие му га ѓура, што викаат овие комшииве од север, Србиве. Сакаа да кажат со тоа дека земјава е со фалинки, што би рекле, нели, старите. Е, во таа измислена држава Северна Вркоебина, Злаки моја, имало многу фалинки. Фалинки во главата, фалинки у мозокот. Народот имал фалинки у џебот, преполна била со фалинки. Но оваа измислена држава, Злаки, била многу горда на своето судство. Имала такво судство, што претставувала пример во светски размер. Значи, толку убаво, праведно судство имала таа северната, што просто правдата свршвала да биде задоволена во таа северната. Не ќела во ниедна друга, нели, држава да биде задоволена, само во северната сакала да се задоволи. Е, во таа држава, Злаки, имало крадачи, криминалци, кои не лежеле затвор. Не, Боже пази, никако бе. Во таа држава, Злаки, се одело во затвор само за украдени 100 кебапи, 10 тегли ајвар, нели, погрешка, нели, ако те намести судија или адвокат. Или може да те намести обвинител, не е проблем. Ама најдобра варијанта е бум-бум, трас-трас, нели, тоа е. Да те наместат, нели, бум-бум, трас-трас, да те наместат за премиер, обвинител, судија, адвокат, нели. Оти во таа измислена држава од нашава приказна, замислете, шефот на специјалното обвинителство бил во затвор. Бил во затвор, Злаки! Е, Злаки, Злаки бе. Абе, у затвор бил, бе. Еј, у затвор бил, а после у специјално обвинителство, мислам, обвинител. Е, ти фаќа црпката, како може тоа? Да, бе. И во неа постоел таканаречен зелен имунитет. Ти си по ова зеленово, знаеш, она, нели, тоа. Знаеш, знаеш ти тоа, како иде со зелена тревичка и така натаму. На пример, како бил тој зелен имунитет, Злаки? Законодавството на таа земја не опфаќало членови на зелениот клуб на екологисти на таа Северна Вркоебина. И тоа е направено по урнек на американските војници кои не одговараат за сторен криминал во земјите домаќини, туку ги опфаќа само домашното право. Нели, за зелениве, овие у таа државата, најверојатно е надлежно Министерството за правда на Мадагаскар. Не на таа северната, на Мадагаскар, на Сенегал, на Чад. Таму е све зелено у ПМ, мислам. Е, оваа измислена земја, Злаки, имала и уставен суд, и уставни судии имала, ама они биле ненадлежни за се што се случува. Надлежни, Злаки, да ти биле само за предметите на сјуприм лидерот. За примање на плата и за дрвење на седници со глупости. Може да се каже дека во оваа панафриканска земја немала уставни судии, туку усрани судии. Судии кои биле толку усрани и затоа се прогласиле за ненадлежни. Надлежни биле само за потрошувачка на тоалетна хартија, за друго не биле надлежни. И кога во собранието на таа Вркоебина бил избран некој си Таљо за претседател на собрание со дигање, нели, на две раце во општ хаос, нели, со потпис на неовластен пратеник Мрси Мудовски, со десетици прекршувања на деловникот и уставот, усраниот суд на оваа Вркоебина земја се изјаснил дека тоа нема карактер на пропис и не може да биде предмет на уставна оцена. Инаку, кај нив уставни оценки, да ти кажам, се давале само на кучиња на изложба. Но не на нелегален избор на претседател на парламентот. Не, тоа е никако. Битно е Како на шарко му стои опашката, а ако е свиткана меѓу нозе, усраниов суд дава оценка петка, цац, цаци, б, шампион на Северна Волкоебина, така е кога судот суди, нели, без педигре. А оваа иницијатива е беспредметна, рекле од усраниов суд на оваа измислена држава од нашата приказна. Па да, само платата и привилегиите се предметни, а да се дискутира за некој од зелената елита кој ја узурпирал демократијата, е, тоа не пали, не е дозволено тоа. Во оваа држава сѐ е отидено во 300 мајчиња. И обичен, и апелационен, и уставен, и фудбалски судии, и судии за кучиња, и судот на судбината, сѐ е испревртено, дури и страшниот суд не функционира кај нас, оти да функционираше, ќе беше овде рај, бе, Швајцарија ќе беше, да функционираше страшниот суд, ама и тој и тука не работи. Сѐ е испревртено, сѐ наопаку, сѐ погрешно, нема допир со правдата. Абе, кој видел аер од правда, бе, слаки, бе? Правда има само во приказните, ама не и во оваа наша приказна, слаки. Најголема среќа за сите нас е што ова е само приказна. И земјата е од бајките. И судот е од бајките, слаки. Само срањата останаа наши.